Кај има јаболка некој. Таму имаше. Имаше една слива, во таа слива таа грозе и грозето се виткаше навака, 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 цело и таму се криев ја. Бегав да не одам да и гледам, дете ми викаше: „Гледај, оди до мајка ми“, не ме оставаше да играм. Ова било патчето. Патчето на тета Јана. Да. Мора ми рекоа да снимам Катерина и Гоша да се смеат. Пошто све памтел. Она, ако не те однесе сега, вујче ти ќе памтиш. Како не си излезов јас од дома по перицата преку Страничните куќи, еве што стана. Еве. А од димовите куќи, наставата димовите, еве што стана. Чекај да видиме, која е трничината, оваа е тука? Ова. Аха. А наставата оваа е тука? Настави на, тоа ме една тука, позади имаше, понака, тука имаше некои пет-шест куќи. Абе, тука трничината, знаеш како. Ова е стариот дел на селото, ова е новиот, пошто има куќите. Ова тука е Димовата куќа. Јанче, све ти е познато, а? Леле Боже, ништо не ми е сега познато. Чекај, ова, чекај, ќе сторона видео е. Знаеш, тука Оди, оди, слушајте. Како площад имаше овде, како хубав трничната куќа и фурна имаше. А, е, има сега, е. Да ставиме да се пече нешто, да се врти. Јагне. Е, не, на тета Лета. Но, но, тука овде пред нас беше трничната куќа, тука. Трничната, да, беше.